20 години постоење на еден од најреномираните универзитети, Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Вчера во амфитеатарот Алајдин Абази на универзитетскиот кампус се одбележа годишнината на која учествуваа бројни видни личности, меѓу кои министерката за образование и наука Мила Царовска, како и амбасадорката на САД во Македонија Кејт Брнс. На присутните се обрати ректорот професор доктор Абдулменав Беџети, како и професор доктор Пол Фостер, кому му беше врачена наградата доктор хонорис кауза. Драги пријатели, јас сум среќен да пак да бидам тука во Македонија и во Тетово. Dear friends, I'm so патував долго за да бидам тука денес да ви помогнам да прославите 20 години од Стуловиот универзитет. Трогнат сум за добиената награда и секогаш сакам да потенцирам дека нема јас во зборот тим. Големо е задоволството да се биде тука, сите да сме заедно горди на успесите на универзитетот. Бележуваме 20 години од основањето на првиот универзитет во Северна Македонија, формиран преку уникатен модел на јавно-приватно партнерство, кој за многу кратко време потоа се покажа како исклучително ефикасен и успешен модел за функционирање на оваа првична идеја. Институцијата од самиот почеток понуди квалитетна и современа настава. Добар наставен кадар, модерна инфраструктура, услови за наука и истражување привлече многу студенти, не само од нашата држава, туку од земјите во регионот. Континуирано растеше до денес, се развиваше и прерасна во регионално препознатлив центар за академска едукација и продуцирање на научно-истражувачка дејност. Од денешен аспект може да кажеме дека Универзитетот на Југоисточна Европа е наша национална гордост. Зад себе има многу создадени генерации на студенти кои веќе успешно се вклучени, па дури и ги предводат процесите во сите обштествени сфери и сегменти. Генерации кои работат и имаат придонес на полето на образование, полето на наука, политика, развој на технологија и така натаму. Поради антиковид мерките, целата церемонија беше снимена и дистрибуирана до сите медиуми.